По 10-дневна блокада, на полноќ се очекува товарниот железнички сообраќај кон Грција да биде обновен. Вечерва престанува да важи ограничувањето на грчките железници за влез на македонски, бугарски и српски товарни вагони, воведено поради штрајк во Солунското пристаниште. Од раководството на Македонски железници велат дека досега не добиле известување за евентуално пролонгирање на забраната, поради што се очекува нормализирање на железничкиот сообраќај. Првите оптимистички сигнали веќе стигнаа во текот на денот. Кон Грција се пропуштени неколку вагони на македонската компанија Макстил, а за излез од Грција една композиција кон Србија. Железничките власти на Македонија, Грција, Бугарија и Србија повторно ќе се состанат неделава. Ќе се бара начин како да се надминат проблемите со честите блокади во Грција кои комплетно го закочија железничкиот сообраќај во регионот. Товарниот сообраќај кон јужниот сосед за нецели 5 месеци годинава периодично беше блокиран во вкупно траење од речиси 2,5 месеца. Моментално, околу 300 вагони од македонска страна чекаат влез во Грција. Компаниите трпат огромни загуби. Барањето алтернативни патишта за нив би значело дополнителни трошоци. Грчките власти честите застои во железницата ги правдаат со штрајковите на пристаништата.